За еден месец ќе се знае колку плюс пари земјава ќе ја чини автопатот Кичев Охрид. За него првично беше соопштено дека ќе тежи 374 милиони евра, но работите на терен покажаа дека ќе бидат потребни многу повеќе пари. Овој автопат требаше да биде готов до јануари идната година, но рокот веќе е пролонгиран со анекс за 3 години или до средината на 2021-та. Изградбата е сосема забавена заради големите грешки во проектирањето за кои владата ги обвинува своите предходници. Сметка на владата се уште стоја 220 милиони евра од кредитот од кинеската Ексимбанка, кои не можат да се користат. За нив да ги пренамени и да ги употреби за градење онаму каде што состојбите се чисти, таа мора да бара дозвола од собранието. Овој пат е уникат во свет, донесен е со закон во парламент, а не во нормална тендерска постапка како сите останати. Доколку работиме по проектот така како што е, може би нема да ни треба толку многу пари, но патот ќе биде неупотребљив. Значи, треба да изградиме минимум 8 клучки кои што ќе го обслужуваат луѓето од Кичево до Охрид. Вака како што е проектиран патот од Кичево до Охрид, нит може да се качете, нит може да слегнете. По закон и за мора да имате сервисни патишта. Како луѓето од едната страна ќе од другата страна, пример да ги обратуваат своите земишта или да се движат. Јасно е дека ќе има многу дополнителни работи од првично договорените. Потребни се дури 57 препроектирања, пред се заклучките, косините, сервисните патишта и тунелот. Битката со Синохидро е како, барем за новите ставки, да не се платјаат толку високи цени како за основниот проект и да се намалат огромните маржи кои кинезите досега си ги земале. За тунелот се покажало дека земиштето било лошо проценето и е многу понеквалитетно, па ќе чини многу повеќе. Затоа австријски и американски експерти за тунели ќе помагаат како тој да се доврши и за него да се испреговара разумна цена. За автопатот Кичево-Охрид досега се направени околу 1000 експроприации, но додатните работи ќе отворат и нови вакви постапки. Китанов вели дека тие не ја одредуваат цената што им се плаќа на граѓаните, туку државен проценител, но смета дека не сите што се жалат биле оштетени, некаде земиштето било и преплатено. За оние што тужат, судот ќе го каже последниот збор. Со вкупно 270 милиони евра што годинава ќе се вложат во патишта, министерот Цугарски очекува градежна инвазија во август и септември, што во второто полугодие треба да ја крене економијата, која забави на само 0,1% во првиот квартал. 1 милиарда денари се заштеди на јавното предпријатие, околу 17 правци, значи имаме 12 правци преку Светска банка, во висина од 14 милиони евра, имаме 26 патни правци од страна на ЕБОР. Кај Миладиновци Штип биле надминати сите проблеми и се очекува овој автопат да биде готов до септември годинава. Ке чини околу 227 милиони евра, но од владата велат можни се и заштеди бидејќи домакински работеле.